Споменот и болката по загубата ги обединија граѓаните на Гостивар. Вчера во чест на комната несреќа кај селото Ласкарци се одржа меморијален марш, кој што се заокружи навечер со собир на градскиот плоштад. Групата планинари кои испешачија околу 55 километри на плоштадот беа пречекани од голем број граѓани, кои на ваков начин се приклучија во оддавањето почит на жртвите во несреќата. Минатата година на 13 февруари 2019 година во оваа време бев во војна болница. Една година подоцна, со сите тие што беа во овој меморијален марш, констатирам дека сите што тргнаа од Ласкарци стигнаа во Гостивар здрави и живи. И тоа ме радува многу. Практично еден ден кој што беше многу трагичен ден за Гостивар. Целта на овој марш е порака до сите институции да функционираат така како што треба, се со цел никогаш да не се повтори, не само во Гостивар, туку никаде. Пораката е многу тешка во овие тешки моменти, се кажуваат после една година загубата на нашите дечиња, нашите блиски, нашите роднини. Остануваат вербата во Бога, а и оваа наша верба што нашите денес патуваа со марш, да се потсетат, да се потсетиме сите институции, а и сите вероисповести, дека овој живот е краток, но сепак остануваат нешто што треба сите да не возвеличува, а тоа е вербата во Бога. Зборови немам со што може да ги утешам нивните семејства, не постојат, но затоа остана вербата во Бога. Нека Господ ги прости сите наши чеда на овој свет. Градоначалникот кажа се, само сакам да им се заблагодарам на сите учесници што беа дел од овој настан и им се заблагодарувам на полицијата, на државните патишта и на градоначалникот што не поддржуваше со материјална и логистика, со материјални средства и логистика. Тоа е се, ви благодарам. Од локалната самоуправа и планинарите организатори на меморијалниот настан изразија надеж дека маршот во спомен на трагичната автобуска несреќа ќе прерасне во традиција.